Доколку граѓаните се одговорни и штедливи, ова лето проблем со вода за пиење ќе нема, велат од јавните претпријатија во регионот. Со зголемување на температурите, јавното претпријатие ИСАР имаше максимална потрошувачка на вода регистрирана на излез од филтер станица од 290 литри во секунда. Оваа количина на вода е количина што јавното претпријатие ИСАР може да обезбеди, но сепак имајќи во предвид дека летните температури се на почетокот, апелираме до граѓаните за рационална употреба на водата. И исто така сакам да упатам апел до граѓаните, секое истекување на вода, кое што ќе го забележи, да се пријавува редовно на нашиот дежурен телефон. Идентично изјавуваат и од Делчево, каде е направено сѐ за граѓаните да имаат доволно вода. Состојбата со водата во акумулација Лошана е добра. Во текот на летниот период не очекуваме никакви проблеми во однос на водоснабдувањето на населението во градот Делчево. Во колку има потреба, значи, по потреба ќе бидат вклучувани и пумпите во Трботивиште, како и пумпата во Ново Делчево, за да се постигне поголем притисок и да нема проблеми со водоснабдување на населението од повисоките зони на градот. Виница има резервна варијанта за поголема потрошувачка, односно при намален доток на вода. Исто како што беше случај во претходните години, значи недостиг на вода за пиење ќе нема во градот Виница и населените места кај што ние стопанисуваме. Така да во случај да падне издашноста на Градешка река, од кај што се снабдува нашата филтер станица, веднаш во погон ги пуштаме резервните бумарски постројки, како што ни се Дончево кладенче, бумарот во Стојница и Јакимово. Така да бидат безбедни и сигурни во водата што ќе ја пијат виничани ова лето. Идентични се и размислувањата и во другите општини, па според нив водата ова лето во источниот регион нема да биде проблем. Ова не значи дека така и ќе биде до крајот на долгиот летен период и од сите јавни претпријатија очекуваат одговорност од граѓаните. Во прилог на ова е и сушната година и намаленото ниво на реките и подземните води. Инаку, 11 општини во регионот во просек дневно трошат околу 1000 литри вода во секунда.